Koga zauge sonce to deno, što go pozlatuva. Jedno dete sonuva vo svetot, na bajkite patuva. Tamo je toko volšebno, leta sonot na krile sad. Сите можни чуда се во светот на бајките живеа. Таму е толку волшебно, лека сонот на криле сад. Сите можни чуда се во светот на бајките живеа. Кога зауѓа сонцето денот, што го позлатува. Едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле стак. Сите можни чуда се во светот, на бајките живеат во светот. На бајките само чудесно тајно бегува. Децата што мечтаат, децата што сонуваат по светот. На бајките само чудесно тајно бегува. Децата што мечтаат, децата што сонуваат. Повека, повторно јаском шивке. Морате нешто да направите, чунки резил ве прајт во селото. Ниту срам, ниту срав има. Што да правам, не знам како. Да беше татко му жив, ќе најдеше некој чаре. Вака не сум умна. Простете, не знам што друго да ви кажа. До гледање. Ај, до гледање. И бре, дете. Hajde da jadeš. Hajde. Нена мајка, само тебе те има. Оти се тепаш со децата. Зар не ти е страв дека некој поголемо ќе те фати и ќе те претепа? Страв? А што е тоа страв, мајко? Не знам. Баш би сакал да знам. Оти за страв зборувате, а тој го немам. Не знам како изгледа. Ќе те пратам в планина сам. Сигурна сум дека ќе видиш што е тоа страв. Ке те послушам, мајко. Дај ми тролеп и ке тргнам в планина да го барам. Сам ке одам. Белким ке го најдам. Тој од ништо не се плаши.
Oj što si je dobar junak, ništa nema da go žaši. Aj se ti je baba rogi, pešter ti i strašni ali. Neke su oni pnese laža denes, ni tu deca mali. Što je to strah za juna, vanište sosedu glavi. Toj što ima hrabro srce i sa glavnji gdje se spravi. Što je to strah za juna, vanište sosedu glavi. Ti je baba rogi, veštaki i strašni ali. Neke soli pnese lažan denes, ni tu deca mali. Koji si ima hrabro srce, to je od ništo ne se plaši. Toj što si je dobar junak, ništo nema da go vđaši. Sosedu glavi, to što ima hrabro srce i solavni gdje se stani. Što je to astra za juna, lavište sosedu glavi, to što ima hrabro srce i solavni gdje se stani. To što ima hrabro srce i solani gdje se spravi. I solani gdje se spravi. Kako si, dedo? Što obraviš tuka sam? Eve, varam meso. Meso, a? A da mi daješ trod meso, da kasne su lijepo suf mi je. Mnogo dena sam po planinive. Zarem ne ti je straf? Straf? A što je to straf, beden, a? He, čekaj da dojdat zmeovite, pa će vidiš. Ke počekam, ke počekam. Tuku da kasnev malko od meso, da se zasitim, a? He, ako možeš da go digneš kotelov, tvoj. Pol stomak, parno je. Tuku, aj se ga kaži, koga dvaga ja ti je tvojte, zmejovite. A? E vidi, dvagat. Što je ova čudo ovde? Donesete mi go, da go kasnam. Onaka, za meze. Nemoj taka, brat. Na čudo sam se načudil. Sam go krena kotelot. Sam si napolni od jadenjeto i sam go isrka. A nije 30 mina, ne možeme da go pokrenem. Daj da vidim, daj da vidim. Sakate predstava? E pa vidjet. Da site... Помалку ќе ви ставам, да има и за мен. Оти, бргу огладнувам. Ајде, раскажувај. Што чудо те натера да дојдеш во планинава?
Što? Ами, стравот. Дојдов да го барам стравот. Мајка ми ми рече дека овде ќе го најдам, во планината. И така, тргнав сам. Има. Има страв. Има. Ќе одиш преку седум планини. Потоа преку седум долини ќе стигнеш до едно риче. На ричето има суво дрво. Ќе седнеш покрај него. Е, таму ќе го најдеш стравот. Еве ти, котле и брашно, да си направиш каша, патем, оти, долг пат те чека. Кар, долг пат те чека. Благодарам. До гледање, старецу. Јас не сум ја пробало, тебе ќе ти давам. Ајде, тргни ми се од тука. Абе, дај ми кога ти велам. Джабе толков пат. Ништо. И таму не го не достраот. Не ти излезе една рака? И не чу длабок глас? Излезе, излезе. Се појави една рака и ми бараше каша. Јас не и дадов. И реков уште јас не сум ја пробал, тебе ќе ти дам. Се јави пак гласот и пак ме бараш. Арно, ама јас се налутив, ја фатив раката и со се телото ја фрлив. Нема друго чаре, мора да одиш на друго место. Таму сигурно ќе го најдеш стравот. Таму има една висока кула. Влези внатре. И ке видиш ао.
Drži se! Drži se! Drži se! Za tebe nema straf. Džabe odiš. Džabe baraš. Ajde, ostani ovde s onas da živeš. Kje stane me prijatelj. Zarem ovde? V planina da živem? Ajde, dodi me v grad. Da raboti me, pari da spečalim. Кемиджио, што се случува? Еднаш, во секоја година, на ова место, се појавува едно чудовиште и јаде по еден човек. Така мора. Јас ќе одам. Мене нека несете. Што ќе посакаш, и никогаш повеќе нема да барам следување. Е, е! Каде замира, е? Јас сум самовила. Секогаш кога ќе имаш некоја мака, побарај ме. И ќе ти помогнам. Ќе го запомнам ова. Може ли да добијам некој златник за ова? Те ги веде овие? Ови се мој. Кај ги веде, кажи. Како твој мој се? Е, ќе појдеме кај кој унжијата. И тој ќе ти потврди дека од кајде го ги купи. Ајде. Ајде. Ајде, де, ајде. Ајде, де, ајде. Ајде, ајде. Ајде. Вистине, од мене ги купи. Уште и нечесен ме направивте. Ке ви докажам дека се мој. Што има да докажуваш, бре? Детиште ни заедно. Мој се! Мој се! Вие со мене така, а? Ами како? Ке одиме кај кадијата, па тој нека пресуди. Ке одиме! Ке одиме! Па ке одиме! Ке одиме, нека одиме! Ке одиме! Честит, Кадио. Јас ке ги донесам друшките од белегзиите и прстењето. Само дај ми 40 денарок. Па тогаш ке видиме чии се. А ако се негови, честит, Кадио, тој нека ги донесе. Добро, не, добро. Така нека биде. Кој ке ги донесе друшките, негови ке биде. Добро, не, добро. Аха, до тогаш, дај ги вамо. Јас ке ги чувам. Кога си бев во гробот, нема да верувате каков јунак сум видела.
си вареше каша, јас му ја подадов раката и му побарав, а тој ми вели: «Уште јас не сум ја пробал, а ти сакаш тебе да ти ја дадам». И кога ме фати за рака, ме извлече, кога ме грабна, еден кјотек што ми удри. Ах, ама каков јунак! Камо да го имам! Оре, јас каков јунак најдов. Кога живеев овде во кулата, тој дојде. Јас паднав врз него, тој се налути, и кога ми удри мене еден кјотек. Како не? Вие не сте виделе јунак. Јас што си видов едно јуначиште. Толку години си седев море и секоја година си јадев по еден човек. Арно ама, кога еднаш ми излезе еден јунак, та кога ме грабна, ме скапа од кјотек. Ме тепаше, се додека не му ги дадов белегзиите и скапоцените камења. Камо него да си го имав, ништо друго не барам. Велите јунак, а? Јас сум јунакот за кој зборувате. Кажи ми сега што ти треба. Кадијата во градот ме чека. Ти ми даде белегзи и прстење. Ама морам да ги однесам друшките за да докажам дека се мој. Ако не ги однесам за 40 дена, тогаш ќе му ги дадат на дуќанџијата. Ти благодарам. Догледање. Догледање. Добар ден, честит кадио. О, добар ден, момче. Што направиме? Ги најде ли дружките? Еве ги, честит кадио. Дај да видам, дај да видам. Аха, аха, да си ги стегнал, не. Чекай сега да видам ли. Оле, така. Браво. Еве, твои се. Ви благодарам, честит кадио. Много ви благодарам. Thank you.
Добар ден, пријатели. А каде си ти? Мислевме дека ти се случило нешто лошо. Мене да ми се случи нешто. Што може мене да ми се случи, освен да се збогатам? Еве ви, пари и подароци да ви се радат. Ние не можеме да живееме повеќе овде. Се враќаме во планина. Во планина, да. Тогаш збогом, пријател. И ако ви е потребно нешто, побарајте ме веднаш. Догледање. А, догледање, догледање. Чујте и почујте, народе. Чујте и почујте. То са многу важни вести. Чујте и почујте, народе. Царот умре. Стариот цар умре. Нека се јави оној што сака да биде цар на царштинава. Толку. Што е работава? Вака ли цар се бирава, а? На голема мака се. Од која ќе умрел стариот цар, секој оној што на негово место за цар ќе се стави. Утре дента го наоѓале мртов. Велат духот на стариот цар. Не давал никој на негово место за цар да се стави. Умирал од страф. Велиш страф, а? Ами, уште не научив што е тоа страф. Ќе се јавам цар да станам. Може така ќе го најдам стравот. Кој е тоа? Кој си ти што ме будиш среде ноќ? Ако си човек, дојди како луѓе да се разберим. А ако си мртовец, нека ти прости Господ. Не си играј мајтап со мене. Ако си човек, дојди да вечераме. А ако некоја ќе станеме, ќе те фрлам низ прозорот и ми се спие. Слушна! Јас сум умрениот цар. Ама досега толку цареви се сторија, а никој не ми рече како тебе. Нека ти прости Господ и со среќа нека ти е царство во. Еве ти го нишанот што ти следува. Благодарам, Ваше Височество.
zaogja sonce to deno, što go pozlatuva. Jedno dete sonuva vo svetot, na bajkite patuva. Tamo je toliko volšebno, leta sonot na krile sad. Сите можни чуда се во светот на бајките живеа. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле сад. Сите можни чуда се во светот на бајките живеа. Кога заоѓа сонцето денот, што го позлатува. Едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно, лета сонот на криле стад. Сите можни чуда се во светот, на бајките живеат во светот. На байките само чудесно тајно бегува. Децата, што мечтаат, децата, што сонуваат во светот. На байките само чудесно тајно бегува. Децата, што мечтаат, децата, што сонуваат. Македонска радио телевизија.